Македонците во Бугарија добија забрана за одбележување на Кресненското востание. Од македонскиот клуб за етничка толеранција вела дека слично како и предходните години кога без проблем одбележувале, доставили известување до општина Кресна дека ќе положат цвеќе пред споменикот на Димитар Поп Георгиев Беровски, кој се наоѓа во центарот на градот. Но непријатно биле изненадени кога од општината добиле известување дека на 20 октомври, датумот кој требало да го одбележат, градот имал планирано други настани. Името на Кресна е забранил. Давахме тужба во СДО, прати ново писмо, одговор, че има те мероприятие, демек па не може да извършиме както треба честването. Винаги ще имаме пречки, мисля, че дека ще обявим въстание и ще обявим независимост. От това се страхуват. Во образложението на општина Кресна стои дека на 18, 19 и 20 октомври го слават празникот на градот, им сугерираат на македонците да изберат друг датум за настан, што според нив е уште еден обид за дискриминација. Во меѓувреме се соочуваат и како што велат со нова неправда, откако Европскиот суд на правдата во Луксембург, неодамна прогласувајќи се за ненадлежен, им ја отфрли тужбата против Европската комисија, со која бараат Бугарија да дозволи регистрација на македонскиот клуб за етничка толеранција. Оваа пресуда со подпис и печат, дискриминацијата против македонците во Европската Унија е озаконета, Европската комисија и Судот за правда се ставаат на страната на Бугарија против кршењето на основните човекови права на македонците. Минатиот месец Комитетот на министри на Советот на Европа донесе одлука со која од Бугарија побара до 16 декември да одговори какви чекори ќе преземе околу спроведувањето на 14 пресуди на Европскиот суд за човекови права. Од Софија се очекуваат резултати од веќе формираната група која треба да подготви законски или уставни измени кои ќе овозможат регистрација на македонските здруженија.